Денес имав многу пријатна задача да ги поделам решенијата со награда од 10.000 денари за првенците на генерација. Овие првенци на генерација се најчесто и наши стипендисти. Во исто време, општината Карпош на наш трошок ги частевме одмор, седмодневен одмор во Грција. Така да сите оние кои што беа победници на ученичките лиги, значи, и сите овие што се првенци на генерација, општината исто така ги награди со летување и во исто време оваа скромна награда од 10.000 денари, се со цел да сватат дека се ова прво нивни заработени пари со нив сопствен труд и во животот да се потпираат на сопствениот труд и само тоа е клучот за успехот во животот. Се друго е фарса, се друго е измама на самиот себе. Секој што вложувал многу во себе, во своето знаење, не може да нема резултати.